Викендов во Гостивар по осми пат се одржа манифестацијата Вешта жена, настан кој ги собира припадничките на понежниот пол на едно место, да покажат што знаат и умеат со храната, да се дружат и забавуваат. Титулата Вешта жена на Гостивар за 2020-та ја понесе Моника Ѓорѓевиќ за трпезата наречена Свети Трифун. Па јас професионално се занимавам со оваа работа веќе многу години. Готвач сум и правам торти и така да не е проблем. Мал дел од времето одвојувам, се приготвува брзо, немам некаков посебно тешкотија некоја за да изработам сите работи. Покрај неа, во натпреварувачкиот дел учествуваа Наташа Србиновска со трпезата Свети Валентин и Билјана Максимовска со трпезата наречена Цветна градина. Јас сум Србиновска Наташа, прв пат учествувам во Вешта жена. Мојата торта се нарекува Срце, изработена е од ванила, чоколада, бисквити. Тоа, главното јадење ми е пилешки стек, солена торта и во вид на тортата изработена е. Па не знам, така пробав, почнав и реков, ајде, реков, ми иде тоа, реков, викам, ќе пробам уште еднашка. Иначе имав желба, стварно од кога имав желба да се натпреварувам, ама еве сега решив оваа година да се натпреварувам. А што сте по професија и колку години имате? Имам 46 години и работничка сум, мислам. А имам средно завршена, работничка сум во Lear Corporation. Освен натпреварувачките, на манифестацијата имаше и две Гран При трпези, подготвени од гостиварки кои се дел од Вешта жена од самиот почеток, Миријана Србиновска и Елизабета Питулкова. Значи, навистина е убаво чувството да се биде и како организатор и како учесник. Затоа што јас сум и организатор оваа вечер и учествувам во Гран При маса. Што имате на вашата Гран При маса? Мојата Гран При маса е ѕвезда водилка. Значи, нешто, ете, необично баш за Вешта жена, али убаво. Вешта жена како Вешта жена е еден пример за нас, жените, каде што не дека ние треба да се натпреваруваме, туку повеќето е за дружба и на сите оние кои сакаат да учествуваат е добре дојдено, затоа што ова е една манифестација, така речена, која е убава и за око и за душа. Карванот Вешта жена 2020-та почна токму со манифестацијата што се организираше во Гостивар. Гостивар оваа година ќе биде и домаќин на Републичката вешта жена, која ќе се одржи на 31 мај во комплексот, црковниот комплекс во Зубовце. Ние бевме, видовме на лице место, се договоривме со црковниот одбор. Тоа е делот каде што генерално сите вешти жени од Република Македонија со свои средства припремаат храна, ја донираат, нормално ја продаваат, средствата се донираат за самиот објект кај што се одржува. Победничката Моника ќе го претставува Гостивар на Републичкиот натпревар за вешта жена.